Исчистена е и последната и најголема депонија во општина Карбинци, лоцирана во непосредна близина на Таринци, изјави денеска градоначалникот Виктор Паунов. Ова е дел од проектот кој што ќе значи чекор понатаму кон формирање на она јавно предпријатие и за она регионална депонија која што ќе ја опфаќа општина Карбинци во овој дел, исток североисток ќе биде опфатен, така што со овој проект го заокружуваме чистењето на сите оние 6 депонии каде што имавме на територија на општина Карбинци и комплетно на некој начин ќе дадеме собствен придонес кон зачувување на животната средина.